53-годишен штипјанец се бори за живот во Клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје, откако синоќа во сообраќајна несреќа се здобил со тешки телесни повреди на главата при патот мотор кој го управувал. Според информациите од полицијата, несреќата се случила 20 минути предпладне на локалниот пат меѓу двете штипски села Драгоево и Селце, или на само 6 километри од крстосницата на магистралниот пат Штип-Радовиш. Повредениот А.Н. од Стар Караорман, движејќи се во насока од селото Селце кон Драгоево, изгубил контрола над мопедот што го управувал со скопски регистарски ознаки, сопственост на Македонски пошти, при што паднал на коловозот, велат надлежните од СВР Штип. Повредениот поштар итно со возило на брзата помош бил транспортиран во Штипската клиничка болница, а оттаму и во Клиничкиот центар Мајка Тереза во Скопје. Неговата состојба лекарите ја оценуваат како критична по животот. Увид на местото на незгодата по овластување на јавен обвинител е извршен од страна на полициски службеници на СВР Штип, информираа денеска од полицијата.